بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. صدق الله العظيم. Во името на Аллах, милостивиот, сумилосниот. До Аллах не стигнува ниту нивното месо, ниту нивната крв, туку до него стигнува вашата побожност. Ел-Хадж, ајетот 37. Почитувани верници, се наоѓаме пред големиот празник Курбан Бајрам. Со радост и длабоко духовно задоволство го славиме Курбан Бајрам, голем и благословен празник кој ги содржи божествените настани, кои се извор на инспирација за подигнување на свеста на верникот за љубовта и посветеност кон Семоќниот Аллах. Големината на овој голем празник се состои во фактот дека во овие денови се комплетирало објавувањето на славниот Куран, се извршува аџилокот, петиот исламски столб, и верниците го исполнуваат својот обврзувачки чин на принесување курбан заради Семоќниот Аллах. Курбан Бајрам е израз на непоколеблива верба за жртвување на се, па дури и на најскапоценото заради Аллах џелле шануху, за да се покаже во пракса дека љубовта и посветеност кон неговата величина се над се, исто како што постапи Аллаховиот пејгамбер Ибрахим алејхи селам, кој беше подготвен да го жртвува својот син Исмаил алејхи селам. Институцијата на курбанот е конкретен израз на разбирање дека нема големи дела без големи напори и жртви, и дека човекот вреди онолку колку што е подготвен да го подели најдрагоценото со другите. Затоа Курбан Бајрам не е само ден на славење, туку е празник кој го учи верникот да биде дарежлив, да го облагородува духот и срцето, да учествува во големи дела, да биде солидарен, да помага на сиромашните и немоќните, да го зајакнува духовното и социјалната врска, да го поттикнува единството во добри и тешки моменти и да го негува мирот, љубовта и заедништвото меѓу луѓето. Сето ово покажува дека празникот не е само формален чин, туку длабока духовна атмосфера која ја всадува највисокиот степен на побожноста во срцето на верникот, што е извор на сето добро во личниот, семејниот и општествениот живот. Семоќниот Аллах вели во следниве зборови на Курани Керим: До Аллах не стигнува ниту нивното месо, ниту нивната крв, туку до него стигнува вашата побожност. Во време на големи предизвици, овај празник не потсетува на неопходноста да се работи на елиминирање на проблемите со кои се соочува човечкиот род, да се искорени сиромаштијата и да се донесе спокој и благодат во животот. Почитувани верници, Курбан Бајрам нека биде прилика за враќање кон себеси, за избегнување на злото и за повторно постигнување кон доброто, близината, мирот, единството, праведноста и љубовта кон Семоќниот Аллах. На крај, Дозволете ми во името на Исламската верска заедница и во моето лично име да ви упатам искрени честитки по повод празникот Курбан Бајрам. Го молиме Семоќниот Аллах да ги прифати вашите обожувања, вашите курбани и добри дела, да ви подари благосостојба во вашите семејства, свест за подобра иднина и поголема близина меѓу вас. Аллах да ве благослови. Среќен празник на Курбан Бајрам. Kurban Bayram Mubarek olsun.